немаме систем на санкции. Значи, ние додека не си, ние имаме законска регулатива. Имаме за се. Дисциплински, во инспекторатот имаме изречени дисциплински. Очигледно што не ви се плашат и не излегуваат на терен, вие им кажувате дека треба да излезат денеска и да си ја завршат работата и тие. Состојбата е смената многу. Значи, имаме во однос на инспекција за животна средина. 2018 година имаме 135 надзори, сега имаме 240 надзори. Значи, зголемени се надзорите, зголемени се платните налози, зголемени се решенијата. Ве разбирам. Значи. И целиот притисок е врз вас. Знаете зошто? Заради тоа што фидбек како граѓани имаме само од вас. Заради тоа што ние не можеме да добиеме основни информации од останатите институции. Значи, затоа што вас ќе ве најдеме и на Фейсбук, ќе ве најдеме и на телефон. Така е. Така? Така е, секогаш сме отворени за соработка. Кога ние сме можеле да апелираме до МВР, до Труд и социјал, на крајот на криштата сите овие институции, сите овие министерства и сектори имаат еден единствен шеф. Нели, ако станува збор за државна стратегија, тогаш се стегнуваат јажињата и мора да се придржуваат сите кон таа некаква државна стратегија. За доброто на сите нас.